СДС го крати покачувањето на пензијата за 5%. Самите функционери од редовите на СДС, кои работат во Министерството за финансии, велат дека владата на ВМРО-ДПМНЕ била таа која милувала да ги покачува пензиите и дека сега дошло време кога треба да се запре со тоа, бидејќи тие имале поважни работи, односно да им останат повеќе пари за ним поважните работи. Почитувани, видовме кои се тие работи кои се поважни за нив. Ангажманот на менаџери од српската естрада и плаќање на платеници кои крша и палеа ни Скопје и други градови. Почитувани, оваа влада удира по џебот на 300.000 пензионери. Тие на собствена кожа ја осетија грубоста, ја осетија негрижата на оваа влада кон нив. Оваа влада не се грижи за интересите на граѓаните.